Примател на социјална помош. Собира пластика. 10, 15 кила, 20, 100 кила. Му вели откупувачот: „Не можам да ти платам готово. Дај на трансакција.“ На трансакциска сметка, вели, си примал ти 1000 денари. Е, па тогаш се губат условите под кои се стекнува социјалната помош. Таму вели социјалната помош не смее да добиве приход над тој и тој лимит. Има дури и луѓе кои што не се запознаени дека можат да користат бесплатна правна помош. Значи, кога ќе сватат дека за она што му го даваме ние не даваат тие пари, а истото ние го наплаќаме од луѓе што, мислам дека се повеќе убедени. Јас не сум ни пензионер, пошто немам доволен стаж, доволно стаж, а сум опериран од тумор на мозокот. Од един кој ќе се гради куќа, на пример, треба да има и улици. И јас паднав. На мобилната екипа за правна помош се обрати поради тоа што имав доживеано тешка сообраќајна незгода. Во рок од месец дена добив отказ и останав без никакви финансиски средства. Сите предлози кои што беа дадени од наша страна беа во насока на европските практики, како треба да биде, а како е практично кај нас. Примамлива, бесплатна, совет еден добар, тоа е, мислам, најбитно. Како и во мојот случај ќе си ја добијат својата правда и своите, ете, во некој случај како мојот, финансиски средства, кои што ми беа потребни.